Најмногу погодени од ковид пандемијата се угостителските објекти и трговците на големо и мало, покажуваат податоците од Централниот регистар. Според податоците од Централниот регистар во Македонија, вкупно се затвориле 343 ресторани и објекти за послужување храна, како и 181 објект за послужување пијалоци, 282 неспецијализирани продавници за продажба на храна, пијалоци и тутун, 130 од друга трговија на мало, специјализирани продавници за зеленчук, мебел, градежни материјали, за производство и продажба на месо, трговија на мало со облека, обувки, играчки, аптеки и слично. Во истиот период згаснале и 190 фризерски салони и 34 за нега и разубавување на тело. На југоистокот лани има поголем број фирми кои престанале со работа во споредба со 2020 година. Така, во 2020 година, статистиката на Централниот регистар бележи помалку 488 фирми, а во 2021 година 556 помалку. На национално ниво, во 2021 се основале и над 8600 фирми. Активни биле 116.140 компании, од кои 68% се трговски друштва. Во југоистокот во 2020 година активни биле 9568 компании, додека во 2021 година 9598. Најактивни се трговските друштва, општествените организации, фондации и здруженија на граѓани, како и самостојни вршители на дејност, трговија на големо и мало, преработувачката индустрија, транспорт и други. Инаку, за една година, според бројките на Агенцијата за вработување, без работа само поради ковид пандемијата останале 16.000 лица.